Градба во Пржино, урна под порен зид. Не стивнува тензијата помеѓу жителите на населбата и инвеститорите. Граѓаните вознемирени. По долго време алармираа дека нивната безбедност е загрозена од градбата на повеќе катницата и живеат во страв дека нивните домови ќе бидат урнати. Ова загрозува човечки живот. Тука има фамилија со мало дете, трудница, значи кој ги здрмало повеќе од земјотресите што здрмаа онака заедно кумулативно. И сепак тоа име на нив оке. Ова ќе биде една константна борба тука. Ние нема да се откажеме и се надеваме дека барем ќе успееме да ги оттргнеме идните купувачи на станови овде да не се решат да купат стан. Инвеститорот на објектот за телевизија 24 вели дека причина за уривањето на подпорниот зид е тоа што бил многу стар, а друга опасност не постои. И се обруши една греда која не била добро присврстена и падна дел од стар подпорен зид, изграден у 60-тите години. Не е причината никаква штета, нема опасност од лизгање на куќите. Се работи уште утре, излагаме, значи, со санирање, правење на нов подпорен зид од 10-тина метра, што ќе биде тој многу по-квалитетен од предходниот. Од општина Киселавода вела дека инспекторите се на терен, а дополнително ќе се испитува документацијата за да се погледа дали постојат некакви прекршоци. Се даде забрана за понатамошни градежни активности, освен во делот каде што е направена, можеме да кажеме, штетата, за да се санира веднаш и за да се стабилизира тлото. Понатаму ќе видиме како ќе реагираме како општина во зависност од реакцијата на инвеститорот и во зависност од тоа што ќе го дадат институциите, колку е стабилно земјиштето и што се треба да се направи. Првиот човек на општина Киселавода додава дека доколку утврда дека инвеститорот направил некаков пропуст, тој ќе биде соодветно санкциониран.